На денешен ден, 17 јули. Во 1453 година во битката кај Кастиуна французите ги победија англичаните. Оваа победа на Франција го означи крајот на 100-годишната војна. Во 1862 година во САД стапи во сила законот за ослободување на црнците робови. Тогаш околу 190.000 поранешни робови на територијата на југот на САД стапија во редовите на федералната армија. Во 1912 година умре францускиот математичар, физичар и филозоф Жил Анри Поинкаре, кој пред Алберт Ајнштајн ја заснова специјалната теорија за релативност. Објави повеќе од 500 математички трудови, а изучуваше хидродинамика, астрономија, теориска и математичка физика. Ја разви електромагнетската теорија на светлината, електрицитетот. Во 1969 година во Скопје умре Нестор Алексиев Мирчевски, резбар последен од големата тајфа македонски резбари, врвен мајстор во резбањето на дрво и на мермер. Зад себе остави големо дело кое може да се сретне во резбарските иконостаси во Македонија и во други балкански држави. Во 1939 година ја освои првата награда на светската изложба на уметничко занаетчество во Берлин. Роден е во селото Осој, Дебарско, на 25 март 1873 година. Во 1976 година умре Велјо Личиновски, прв филмски монтажер во Македонија, еден од основоположниците на македонскиот филм и еден од најстакнатите режисери на ТВ Скопје. Роден е во 1930 година. Во 1994 година Бразил на светското првенство во фудбал во САД ја освои четвртата шампионска титула, што дотогаш на никој не му успеа. Во 2009 година умре Волтер Кронкајт, американски новинар. Беше еден од најценетите радио и ТВ новинари на светот, долгогодишен уредник на CBS.